По повод 100-годишнината од раѓањето на Никола Бадев, бардот на македонската изворна народна музика, доаен и легенда, амбасадор на македонската изворна народна песна, ми претставува посебна чест и задоволство да го најавам отворањето на спомен собата во негова чест. Никола Бадев, почитувани, е исклучителна личност, интерпретатор кој високо ја крена и ја прослави македонската народна песна и со тоа остави неизбришливи траги во македонското културно наследство. Ја обиколи земјата и светот многу пати, беше вистински народен вокал, национално име кој имаше сила да возбуди и расплаче со интерпретацијата на македонските песни, вистински мали химни од мерак, љубов, елегија и носталгија. Иако од 1976 година физички веќе не е меѓу нас, Никола Бадев живее преку песната, живее во сеќавањата на неговите современици, живее во срцата на сите љубители на македонската народна песна. Роден во нашето поднебје, место каде што луѓето ги красат питомост, ведрина, надареност за песна и музика. Со исклучителен сензибилитет ги испеа македонските најлирски песни. Не водеше по сокаци, по чардаци, пееше за копнежот на влюбените, оживуваше ликови, војводи на народни херои, продре меѓу народот со својот кадифен глас. Вечерашното чествување, почитувани, го реализираме на иницијатива и соработка со градоначалникот на општина Кавадарци, господин Митко Јанчев, и локалната самоуправа, семејството Бадеви, неговите ќерки Роска и Сузана и внуката Елена Рафајловска, нашата организација Музеј галеријата, Дом на култура Иван Мазов Климе и Здружение на пензионери Кавадарци. Во спомен собата на Никола Бадев, почитувани, се презентирани голем број на предмети, 50 фотографии, семејни, од настапи, гостувања и патувања, лични предмети, бројаници, часовни, копчиња за манжетни и слично, инструменти, гитара, примче, лични документи, патни исправи, постери, плочи, сребрена и златна, награди и признанија, видеоленти, касети, камери, фотоапарати, статуи, бисти, народна носија и слично, кои долги години се грижливо чувани и негувани од страна на неговите ќерки Роска и Сузана Бадеви и се донација на Музеј галеријата и нашиот град, за што искрено им благодариме. За подготовка и доследна презентација на експонатите во спомен собата на Никола Бадев се заложија вработените во Музеј галеријата, моите колеги Томе Крстевски, Марија Михова, Весела Честоева и останатите. А за оспособување на гитарата на Бадев се погрижи Горан Илиев. Финансиската конструкција е на градоначалникот и Советот на општина Кавадарци, за што исто им благодариме. Благодарност упатувам до сите кои дадоа свој допринос за реализација на оваа спомен соба, која е огледало на неговата душа. Горди сме што бил дел од нас и ќе остане и во иднина со нас. Тивко пееше, но далеко се слушаше. Така и ќе остане. Особена чест ми е што сум дел од оваа манифестација. Би сакала да се извинам од името на градоначалникот господин Митко Јанчев, кој поради своите работни обврски не е во можност да присуствува тука и за жал не е со нас. Но тој несебично се стреми и сака никогаш да не заборави името, делот и ликот на Никола Бадев. И со тоа сакаме да му се заблагодариме на Музеј галерија од Кавадарци, господјата Весна Ѓорѓиева, која несебично ни помагаше во сите дел и наши работни обврски, потоа Домот на културата, исто така и дел од колегите и тимот на локална самоуправа и голема благодарност до господинот Митко Јанчев и би сакала да ве замолам да се стремиме кон вакви работи, бидејќи тоа е сепак во интерес на нашите, да, на нашето поднебје на град Кавадарци, чест и особено задоволство е затоа што Никола Бадев сепак бил дел од ова поднебје, ги пееме неговите песни, ги слушаме неговите песни и не би сакале никогаш да згасне неговиот спомен. Драго ми е што сме овде собрани по овој повод. Мој сон беше токму ова. Мој сон беше токму ова, мојата мисија животна беше токму ова, да се оствари отварање на спомен соба, да се слави делото на мојот татко, кој што ја пренесе македонската песна низ целиот свет и му докажа на светот дека овде постои мал народ, но богат со културна традиција. Ви се заблагодарувам на вас, Кавадарчани, на општината на Кавадарци и на сите присутни што дојдовте да ни ја увеличате оваа прослава.